Верниците од муслиманска вероисповед го слават празникот на жртвата или Курбан Бајрам. Во семејствата најчесто се жртвува овен или овца, а принесувањето курбан има символика на приближување кон Бога. Кон обичајот секоја година се придржува и Саид Саити од Тетовско ТРЦ. И овој Бајрам купи курбан, кој ќе го подели согласно обичаите. Се купува ова курбанот и се дели на три дела. Првиот дел ја земаат оние што го коле, едниот за друштвото, третиот за сиромасите. Та ќе адетот, та ќе сме направиле. Сточните пазари пак секоја година се сѐ попразни. Немаштијата, но и иселувањето си го прават своето, велат сточарите. Повеќе се купуваат овци кои се движат околу 100 евра, а за покрупниот добиток се даваат и до 1000 евра. Тетово нема сточен пазар, па секоја година сточарите продаваат на несоодветни места. Годинава пазарот е на излезот од Тетово, на местото каде што беше дивата депонија. И ова, велат, е причина за слабиот промет. Една општина во Буковина има пазар, а ние цело Тетово тука немаме пазар. Да играмо тука, видиш, нема никој продаден тука. Три дана сме тука, сега да го давам по 50 евра, никој не го зема. Слабо годинава, слабо. Пари нема народ, слабо иде. Стока има, роба има, пари нема. Не се купува како минати години? Не се купува, да. Не се купува. Повеќе порано имаше постари, држеше верата, сега младите све на странство, сега слабо и народ има, што издржават верата. Така. Како се движат цениве? Па цените се движат 100 евра, 80, 110, 120, како џепот, така цените. Некој коле и 1000 евра, бик кој има, кој нема, го гледа и не може да го купи. Тридневната прослава на Курбан Бајрам започнува со утринска молитва по џамиите, а најважниот белег е давањето курбан. Затоа се нарекува и празник на солидарноста.